Агонијата на представниците од приватните превозници продолжува. Велат дека нема никаква реакција ниту од ЈСП, град Скопје, ниту пак од владата по вчерашното поднесено барање за средба и решавање на милионскиот долг кон нив. Узери Мемети, представник од приватните превозници, посочи дека доколку оваа недела надлежните не излезат со конкретен датум за средба, тие повторно ќе излезат на протести во понеделник. Ние од вчера имаме дадено барање до јавното градско предпријатие и до град Скопје. Истото сме имаме поднесено барање до влада, меѓутоа уште немаме никаков одговор. Ние сме на неочекување. Ако нема до петок, мислам дека на најдолго што ги чекаме, до петок и ги чекаме. Понатаму нема стрпење во зачеви и нашите преводници. Може од понеделник идеме да блокираме патиште. Маријан Ристевски од Конфедерацијата на синдикалните организации за телевизија 24 вели дека ќе стапат во контакт со представниците од приватните превозници и целосно ги подржуваат. Владата се уште чека, па месец и пол премиерот чека извештај од не знам од финансова полиција, дали од јавна, дали од ова како се управа за приходи, што е тоа? Тие луѓе се мирни, сакаат контакт со нас, еве јавно кажувам, ќе стапиме со ниво контакт и тие ни се еден од иницијалите кои што заедно со нас како што правиме протести со возила да го блокираме цело Скопје, нека извинат граѓаните, меѓутоа нека не ми се уат што правиме ова, закаснивме на работа. Ќе ме казни шефот, ќе ме казни, тогаш дајте да застанеме, еднашка цел ден нека нема ништо, нека не мрда, се знае че попуштиме само тие што се кити некои случаи, мора да се реши ова. Премиерот Ковачевски денеска кажа дека како представник од влада ќе има средба со сите, но ингерациите во делот на јавниот превоз се во град Скопје. Нагласува дека се работи за долг помеѓу ЈСП и приватните превозници кои имале договор со град Скопје и ЈСП, и доколку град Скопје се откаже, во тој случај владата ќе ги преземе одговорностите. Представниците од приватните превозници вчера поднесоа барање за средба до ЈСП, град Скопје и влада. Бараат објаснување зошто 6 месеци од ЈСП нема никаков прилив кон нив. Потенцираат дека минатата недела од ЈСП кон Слобода превоз е извршена уплата од понижувачки 5000 денари. Доколку до петок не добијат одговор, велат во понеделник ќе го блокираат градот.